Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, благодарам за новинарите што сте овде на ова ветровито време со нас, но токму преку вас можеме да им соопштиме на граѓаните дека навистина секаков вид на важна инфраструктура се гради во државата. Не се само патници, железници, гасификации или водоводи и канализации, току навистина и електроенергетската инфраструктура е многу значајна. Како што рекол и директорот и министерот, се работи за обновување на далеководи кои што се од бивша Југославија од 50-тите, 60-тите, овој конкретно од 72 година, навистина доста стари, каде што веројатно предизвикуваат големи загуби на електрична енергија, многу трошење на пари за поправки, нивно одржување, со самиот ваков далековод кој што вреди некаде 2,7 милиони евра. Е дел од пакетот од 15 милиони евра инвестициона активност на МЕПСО, која што се однесува на далеководи и на трафостаници. Секако, ова е дел само од една голема инвестициона фаза, вкупна 150 милиони евра во следните 10 години, од кои што 102 милиони евра се само до 2022 година, односно во следните 3 години. Тоа само по себе кажува колку сериозна инвестициона активност се случува во нашата земја. Значајно е да напоменеме дека очекуваме успешно завршување до крајот на годината на големиот проект кој ќе поврзува Македонија со Кјафасан со Албанија, а тоа е далеководот и трафостаницата кај Битола, кој што ќе овозможи директно поврзување на Турција, Бугарија, Република Северна Македонија, Албанија и Италија, заради тоа што преку ваквите конекции дефинитивно обезбедуваме стабилна и навремена енергија за целиот овој регион, покрај ваквите далеководи кои што ќе бидат искористени за домашните потреби, тие навистина им служат и на земјите околу нас, како што и нивните далеководи служат на нашата земја. Значајно е заради тоа што при недостаток на електрична енергија во нашиот регион, а еве само нашата земја има некаде без малку 30% увоз на електрична енергија како недостаток на годишно ниво, добрата поврзаност со регионот е навистина од изворедно значење. Ќе продолжиме секако да инвестираме во ваквите капитални изданија и проекти, заради тоа што тоа останува трајна, вековита инфраструктура на нашиот народ. Со тоа збогатуваме нашата земја, правиме посовремена и секако попривлечна. Пораката кон инвеститорите, домашни и странски, исто така дека имаме сериозна инфраструктура дома, која што е сериозен потенцијал, кој е во делокругот на размислувањето, придонесување на одлука на секој инвеститор, дали да инвестира или не. Кога знаат дека има стабилна енергија со обновена инфраструктура, како што се ваквите далноводи, далеководи, тоа само по себе е охрабрување за домашните и странските инвеститори да ги има се повеќе и повеќе во нашата земја. Благодарам.